Брзите тестови за корона што Министерството за здравство ги доби како донација ќе се поделат прво на болниците. До среда инфективната клиника градската болница 8 септември, институтот за ТБЦ како и детската болница Козле ќе ги добијат овие тестови со кои ќе се утврдува дали суспектните пациенти се позитивни на COVID-19. Министерот за здравство Филипче вели дека овие тестови ќе бидат бесплатни, но има посебен алгоритм за тестирање и здравствените работници ќе одлучуваат кој пациент со каков тест ќе треба да се тестира. Има посебен алгоритм и индикација за овие тестови и тој е практично алгоритм препорачан од Светската здравствена организација и здравствените работници точно ќе знаат после доаѓањето и јавувањето на пациентот согласно типот на симптомите и време трајањето на симптомите, каков тест ќе треба да се направи. Целта е прво да се постигне брза диагностика во болничките установи и затоа целокупната оваа донација 13 теста ќе биде дистрибуирана низ болничките установи. Тестовите веќе почнаа да стигнуваат, веќе еден дел се поделени во болниците, другите ќе бидат поделени во текот на утрешниот ден и во среда. Тестовите кои покажуваат за половина час дали едно лице е заразено со COVID-19 за сега ги има само во поликлиниката Ѓорче Петров, но чинат 1000 денари. Од Здравствен дом Скопје велат дека тестовите ги наплаќаат бидејќи институцијата сама си ги набавила преку тендерска постапка. Граѓаните пак кои ги анкетиравме се пожалија дека не можат да закажат преку матичните лекари, иако дел од нив биле со симптоми, а други биле во контакт со заразено лице, па поради тоа одлучиле да се тестираат тука. А бив од Сабале кај матичниот, ми закажуваше дури во Тетово. Не ми се дава 3-4 и е дарка. Матичната вика нема. Нема термин, нема ова и морам да платам. Еве, тоа е да ви кажам. А треба да идам на операција. Петорица сме, шесторица дома, по 4000, што е тоа? Нека се запраша некој колку ни се примањат. На сета мака на народот тестовите треба да бидат бесплатни за сите граѓани, реагираат од опозицијската ВМРО ДПМНЕ. Од партијата велат дека здравствениот систем е пред колапс, а се чека само на донации за справување со корона кризата. Овие тестови, но и други кои државата мора да ги обезбеди час поскоро, треба да бидат бесплатни за народот. Да знаја да менаджираат Филипче и здравствените власти, немаше целиот систем да се остави само на донации. Со новиот ребаланс на буџетот, на сметката на Министерството за здравство ке легнат близу 40 милиони денари. Со дел од овие пари ке се набават уште 100.000 тестови, велат оттаму. А од минатата недела државата беше принудена да ги зголеми капацитетите на државните лаборатории за PCR тестови, откако голем број на граѓани реагира дека предолго чекаат за да бидат тестирани да добијат резултати, а на приватно цените се превисоки за поголемиот дел од народот.